46-годишен жител на гостиварска Долна Бањица вчера пријавил дека во периодот помеѓу 16 и 23 овој месец, на сѐ уште неутврден начин, непознати сторители од дневната соба во неговата куќа одзеле поголема количина разновиден златен накит. Лирите, ќустеците, ѓерданите, нараквиците, прстените се наоѓале во пластична кутија и несесер и биле сопственост на неговата ќерка и брат му, кој времено работел во странство. Вкупната вредност на одземеното оштетениот ја проценува на околу 70.000 евра. Полицијата извршила увид и презема мерки за откривање на сторителите. Ноќеска околу полноќ на улицата Борис Кидрич во Тетово приведен е 34-годишен албански државјанин од Либражд, кој извршил кражба на велосипед, но и нелегално престојувал на подрачјето. Денеска тој е предаден во Одсекот за прекуграничен криминал, миграција и странци и реадмисија за натамошна постапка. Најверојатно ќе биде депортиран во неговата матична земја. Вчера околу 15 часот на улица Видое Смилевски во близината на Основното училиште Кирил и Методи во Тетово, патничко возило Голф, управувано од 35-годишен тетовец, удрило во двајца пешаци, 26-годишен челопечанец и 2 години помлад жител на Мала Речица. Од ударот, пешаците кои патот го минувале на пешачки премин, здобиле телесни повреди, а возачот со возилото ги пренел во Тетовската клиничка болница, каде се задржани на обсервација. Извршен е увид. Се утврдуваат причините за оваа сообраќајна несреќа, во која вкупната материјална штета изнесува 20.000 денари.